Плагин хибридите стануваат и наша реалност. Не така масовна, но веќе се забележливи на улиците. Идејата на нивно користење е кога ќе дојдете дома да ги приклучите на полнач за да утре дента бидете оперативни со електромоторот. Volvo XC40 има свој предлог за хибридизацијата. Најмалото спортско корисно возило од портфолиото на шведскиот производител има електромотор од 80 коњски сили, кој е впарен директно со новиот 7-степен менувач со двојна спојка. Тоа значи дека нема електромотор на задните тркала и се разбира нема еден хибриден погон на сите тркала. Неговата идеја е економичноста, но да видиме дали така ќе се однесува во секојдневното користење. Иако пократок од 4,5 метри, XC40 нуди доволно простор во внатрешноста. Безкомпромисен е видливиот типичен дизајн за Volvo. Големи површини испреплетени со пуритански решенија, но тоа не значи дека опременоста не е доволна. Напротив, со големиот така наречен, јас барем така го нарекувам, таблет, имате контрола на цел ентертејмент систем, додека дигиталниот кокпит ви пружа посебно чувство и информираност додека возите. Кожниот интериер е сериски во плагин изведбите. Доволно посветивме простор за изгледот и чувството во кабината, да видиме какви се возните својства на овој хибрид. Плагин хибридите се направени да допринесат за зелено, односно возење во градски услови без емисија на штетни издувни гасови. Плагинот на Volvo е во склад со таа филозофија. Тој е опремен со електромотор кој има 80 коњски сили и ја црпи енергијата од батерија со капацитет од 10,7 киловат-часови. Тоа е доволно енергија да се поминат на струја 40 на километри. Голем допринос на екологијата е возењето на струја во градски услови. Но самото чувство во внатрешноста изобилува со удобност и тишина. Ги слушате само пневматиците кои се тркалаат по градскиот асфалт. Вистинско задоволство да се крстари низ градот со нула емисии и многу малку децибели. Бенефитот на користење на плагин хибриди во градски средини е повеќе кратен. Но што ќе се случи кога ќе остане батеријата без струја? Како и кај сите хибриди, тогаш на помош доаѓа 1,5 литрениот турбобензински мотор кој има 180 коњски сили. Тој е доволно економичен и доволно перформансен да ја погони оваа каросерија тешка 1800 килограми. На отворен пат хибридот не нуди чуда. Повторно ве тера да возите кротко и економично, без оглед дека во синергијата на моторот на внатрешно согорување и електромоторот имате повеќе од 220 коњски сили. Оваа каросерија е направена за уживање, а не за спортско возење. Лесно за брзово, бидејќи трицилиндрашот подпомогнат со турбополнеч знае да потегне и да произведе 180 коњски сили. Тука на помош секогаш е и електромоторот. Сепак, батеријата е празна и
се подпирам на енергијата која добивам од трицилиндерскиот мотор. Тој овозможува динамично возење, но сепак внимавајте, бидејќи тежината на ова возило е сконцентрирана повеќе на предната оска, па при динамични маневри можно е надуправување. Не секогаш, бидејќи електрониката будно го следи секој маневар и секоја реакција на возачот, но сепак треба да се внимава. Трицилиндерскиот мотор одлично потегнува, но ме изненади неговата потрошувачка. Борд компјутерот кој кај швеѓаните е прилично точен, покажа просечни 6,9 литри потрошувачка, што е за секоја пофалка. Иако има 3 модуси на возење, кој да го изберете, нема драстично да се промени ништо. Ниту подпирањето, ниту звукот на моторот, може би малку реакцијата на менувачот. Но XC40 Recharge е направен да пружи удобство, економичност и безгрижни километри. Па затоа и цената од 59.350 евра не е толку дискутабилна колку што е наменета на одредена класа луѓе, која допрва кај нас треба да се створи. Сепак, продажбата на плагин хибриди расте не поради низината цена, туку поради субвенциите кои ги даваат развиените држави за користење на овие возила. Па затоа, овој тип возила се интересни за флотните купувачи, бидејќи пред се штедат гориво, но и имаат даночни олеснувања. Рака на срце, во градот ЕВН се потруди да го достигне својот број на полначи до 22, па така користењето на плагин хибридите и електричните возила станува попристапно. Но, што ако нема брз полнач во околината? Тогаш ќе морате да се задоволите на полнење на стандардна мрежа која испорачува околу 3 киловат часови. Тоа значи дека оваа батерија во домашни услови би требало да биде наполнета за нешто повеќе од 3 часови. Кај нас XC40 со плагин технологија чини 59.350 евра. Оваа сума нималку не е наивна, посебно не за оние кои сакаат за своите пари да добијат автомобил, односно возило што подолго на метража. Ова е вистински мал диамант на тркала. Оние кои ќе знаат да ја препознаат неговата вистинска вредност и технологија, нема да жалат да бидат современи не само со технологијата, туку и со еколошките трендови. Тоа беше се што подготвивме за денеска. До гледање.